двајцата наши гости кои што вечерва прифатија да учествуваат секако овде и да зборуваат отворено пред секако граѓани во една надпартиска кампања во која што навистина сите сакаме да предочиме колку е важно да ја донесеме одлуката и колку тоа бенефит има за сите аспекти од секојдневното живење на граѓаните. Вака здружени гледате, деловната заедница е многу искрена и отворена и вели не ни е се исто. Како ќе се напреваруваме понатаму во она што ние го произведуваме за европските пазари. Не е се исто дали ќе продавате на пазарот 1.600.000 жители, оти толку сме во Македонија во моментот кој што сме останати, или на пазарот 500.000.000 жители, рамноправно со сите наши конкуренти кои што доаѓаат од Европската Унија. Граѓанските активисти не учеа на нас политичарите што значи Европа и НАТО. И евене не поднаучиле баги за да денеска навистина бидеме блиску конечно до Европа и до НАТО. И јас верувам дека и спортските клубови, синдикатите, сите заедно сме стружени во ова концепција за Европска Македонија. И кажете, дали не е крајно време? 27 години чекаме, преговараме, не знам, реформи вакви, реформи онакви. Конечно имаме шанса да го направиме квантниот скок. Конечно имаме шанса да станеме членка на НАТО и да отпочнеме предпристапни преговори со Европската Унија и со НАТО. Почувани граѓани на Делчево, ќе почнам од зборовите на Гоце Делчев. Јас го разбирам светот како културен надпревар помеѓу народите. Колку бил визионер Гоце Делчев? Колку бил визионер да го димензионира времето пред себе уште пред повеќе од еден век? Да каже дека ја сака да ја види наша Македонија рамноправна со другите земји, како се надпреварува на културен план и на секаков план, рамо до рамо, еднаква со сите земји во светот. Еве го моментот, кога имаме признаен македонски јазик, признаен македонски народ како доминантен народ во Република Македонија, рамо до рамо во земјите членки на НАТО и на Европската Унија. Можете ли да замислите како ќе изгледа нашето македонско знаме, дигнато заедно, заедно исто со сите знамења на земјите членки на Европската Унија и на НАТО? Можете ли да замислите како ќе блеска и нашето сонце со звездите на Европската Унија, рамо до рамо, еднакво со сите? Можете ли да замислите дека 150.000 страници европско законодавство ќе се преведе на нашиот македонски јазик? Можете ли да замислите дека ќе биде нашиот македонски јазик службен јазик на кој што ќе зборуваат пратеници од Македонија во Европскиот парламент на македонски јазик? Конечно признаем и идентитет и јазик.